Акција за чистење во дворот на пензионерскиот дом Тетово спроведоа учениците од Основното училиште Лирија. Денеска наши гости, да речем, се ученици од Основното училиште Лирија од Тетово. Во рамки на таа соработка што ја остварува Здружението на пензионери со училиштата, е и оваа акција денеска што ја спроведуваат учениците за чистење на нашиот двор. Ние сме крајно благодарни на нивниот одзив и мислиме дека оваа соработка ќе продолжи, зашто веројатно у најскоро време ќе одиме на некоја, овај, пошироко обликување на дворот на пензионерскиот дом. И во Основното училиште Гоце Делчев учениците ги чистеа отпадоците во дворот и собираа пластични шишиња. За доаѓањето на пролетта учениците изработија и цртежи. Акцијата е иницијатива на Советот на родители. Традиционално веќе по четврти пат ја организираме акцијата, значи собирање на пластични шишиња. Учениците од нижите и вишите оделенија активно работат на акцијата и ете така денес, денот на екологијата, го искористивме организирано, значи да се дружиме и добро да ја спроведеме акцијата. Организатори на оваа акција се родителите, значи Советот на родители, по наша иницијатива, секако и сите во училиштето, вработените и директорот, успешно до сега ја реализираме оваа акција. Учениците од училиштата во Тетово се вклучија во акциите за чистење и садење цвеќиња по повод започнувањето на пролетта и придонесоа за почиста животна средина.